Утре муслиманите го слават Рамазан Байрам, еден од најголемите муслимански празници посветен на откривањето на светата книга Куран на Архангелот Гаврил, кој потоа му е пренел на пророкот Мухамед. Пред утрешниот празник муслиманските верници го практикуваа месецот на Рамазан, месец на пост, молитва, солидарност и милосрдие. Постот се практикува со целодневно воздржување од храна, цигари, алкохол, но и од лоши мисли, идеи и дела. Со воздржување од храна се чисти тело, но примарна цел на овој, како и на сите религиски пости, е прочистување на душата и мислите на верникот. По првото, оно контрола на мислите и на однесувањето, чак пророкот Мухамед вика тој што пости и не се чува од лошите зборови, лошите работи, од они својства лоши, не ги чисти, значи не му прави добро на постот и нема да му се прима тоа, да има дел од луѓе што гладат само и жедат, а ништо од тоа немат. Рамазан е еден од петте столба на исламот, останатите се верата, молитвите, поклонението и давањето милостина. Рамазанскиот месец кој завршува утре е месец на добрина, милост, љубов и простување. Муслиманите сметаат дека Рамазан на секој дом му носи милост, берикет и проштевање. Куранот вели дека Рамазан има четири димензии: духовна, морална, солидарна и здравствена. Исламот како религија не ги учи верниците на насилство, напротив, ги учи и верниците на соживот и љубов кон луѓето, вели поглаварот на Штипското муфтиство. Тие луѓе што несвесно прават овакви работи или свесно, па некој ги стои позади нив за да ја рушат вистината на нешто, нема да успеат во тоа, него само прават лошо на луѓето и на човечанството. Тоа нема од ислам ништо. Ма баш ништо нема заедничко. Да не ја употребуваат исламот за ништо надвор од молитвите и тие што ги наредил Господ или пророк Мухамед. Се другото не е примено, ни кај нега, ни кај нас, ни кај никого. Любов према луѓето, со живот, добри комшии, вика да имаш, тоа е најдобро за човекот. И да се однесеме како луѓе и да живееме заедно сега. Кој како ќе пости, кој како ќе прави, а? Молитвито е негово. И така Господ луѓето исто не ги створил, нели? По 30-дневниот рамазански пост утре ќе се слави големиот исламски празник Рамазан Байрам. Почетокот на Рамазан секоја година се поместува за 10 дена наназад, а во престапните години за 11 дена во однос на претходната година, поради разликата помеѓу исламскиот и грегоријанскиот календар. Муфтијата Иса Исмаили со честитка до верниците. За сите кои не гледа и не слуша, учеститам од двоје име, од името на муфтиство, Байрам, Фитр Байрам ние го викаме, пошто се дава садаката Фитр на овој Байрам, со желба да Аллах, Бог, Господар, ги примил сите наши молби и наши тежини.